Тенови може да слушнеме различни изјави од различни страни, од различни луѓе, дека на Видлеемскиот младенец како дарови треба да му ги принесеме нашите добри дела, да ја стоплиме Видлеемската пештера со нашата љубов и така натаму, но јас би рекол дека Видлеемскиот младенец апсолутно нема потреба од ништо од нас. Немавме потреба Бог да се воплоти и да стане човек, да стане еден од нас. И нашите срце имаат потреба да станат Витлеемски пештери. Односно, нашите премрзнати срца, нашите затемнети срца, нашите срца во кои што недостасува љубов, да се роди во нив Витлеемскиот младенец и да ги осветли на нашите животи, да им даде светлина, да им даде смисла, да им даде љубов. Токму тоа, овие вестници, овие деца кои што ги иконизираат ангелите, ни го објавуваат и ги стоплуваат нашите срца, нашите животи, нашиот град, објавувајќи ние најголемата тајна, најголемото чудо што се случува во тој богочовечки љубовен однос, дека Бог се роди, Бог стана човек, дека Христос се роди. Голема благодарност на сите што се вклучија во оваа неверојатна организација ова година, на Елеуса фондација, на Школата за веронаука и секако на сите овие деца кои што посветено работеа, пробуваа, пеа, кои што оваа година имаат авторски песни со оригинални, автентични аранжмани, мелодии. И така, да се радуваме и да празнуваме во духот на празникот, воскликнувајќи Христос се роди. Струмица е навистина град во кој што се почитуваат различните вредности, се негува традицијата и се почитува верата. Денеска јас сум среќен човек што со благослов на викарниот епископ господин Јаков, заедно со дечињата од хорот од Свети Кирил и Методи, прво направивме прием во зградата на општина Струмица, каде што децата пеа коледарски песни. Навистина сум благодарен и ги поздравувам сите волонтери од фондацијата Елеуса и секако сите струмичани што докажуваме дека Струмица бил е и ќе остане центар на православието, така како што и приличи на Струмица. Има неколку дилеми кои што се развива, дали треба дечињата да влегуваат во општинската зграда, дали не треба, дали тоа се коси со секуларноста или може би не. Јас сум градоначалник, но пред се сум човек и верник, возлюбен во Бога, затоа сметам дека треба, така и личи на Струмица и така ќе остане до крајот на овој мој мандат. За крај само да им посакам на сите православни струмичани, возлюбени во Бога, убава Бадникова вечера, срекни Божикни празници и Христос се роди.